Уште еден апсурд на судот. Иако си даде оставка за нив, Маријан Додевски сѐ уште е претседател, укажа ВМРО Народна. Подчинетоста кон владата и парадоксите во нашето независно судство кулминира со дрската и крајна безобразна одлука на судот, рече на пресконференцијата портпаролот на ВМРО Народна партија Ване Цветанов. И покрај тоа што биле извршени сите законски и партиски процедури, судот одбил да направи упис на промената на нов претседател на ВМРО Народна. Законската постапка за упис на промена на претседател на партијата трае 15 дена, но спротивно на тоа судот ја одолговлекувал постапката два и пол месеци. Членството на ВМРО Народна и партиските органи на најлегитимен начин за нивен претседател едногласно го избраа господинот Љупчо Ѓоргиевски. Нашата партија нема да потклекне на ваквите ниски удари и напоменуваме: ВМРО Народна партија има легитимен претседател, а тоа е господинот Љупчо Ѓоргиевски. Колку и да му пречиме на ДПМНЕ, колку и да се плашат од нас, им порачуваме дека ваквите подли спинови нема да ги спасат. Нашата партија продолжува со сите активности и нема да отстапи од борбата за враќање на демократијата во Република Македонија. Од страна на ВМРО Народна поднесена е жалба до судот, информирана е Европската комисија, а утре писмено со сите докази официјално ќе бидат известени ОПСЕ и сите дипломатски мисии.